Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога сме радосни, кога сме среќни, убаво е, нели, убаво е, нели, да имаш другар, да бидеш другар. Со другарот радоста се дели, со другарот радоста се дели. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога пак нешто наопаку оди и болка не тишти, и болка не мачи, да имаш другар и тоа ќе мине. Другарството најмногу ми значи. Другарството најмногу ми значи. Е, баш, е, баш добро што сте тука сите. И вие сте ми некои другари. Другари и пол, нема што. Ќе се случи во соседството да биде скршен некој прозорец? Еј, кој го скрши? Се знае кој друг. Се знае кој друг, ако не Баже Видра. За се е виновен Баже Видра. Ќе се расплаче некое мамино галениче на некој ондор, ама баш за ништо. Што се случило? Прашајте го Баже Видра. Баже па Баже. Ќе се случи да се губи час или и училницата да биде испревртена, ама толку наопаку, толку наопаку што ќе биде викнат и директорот на училиштето. Пак треба мене да ме прашаат. Ако прашаат, што е ова, на што личи ова? Ама што сте се закатанчиле вие за мене, Баже па Баже? Кој доцни на часовите? Баже. Кој нередовно ги пишува домашните? Баже. Кој се задева со кого ќе стигне? Баже. Кој не внимава кога се предаваат нови лекции? Баже. Кој е помало зрнце кога се испитува? Баже. Кој ги крие кредите на часовите по математика? Баже, Баже, па Баже, Баже, па Баже. Што, ако треба да ме пофалите? Никаде ве нема. И вие сте ми некакви другари. Ма, како не се уморувате по 1000 пати, по 100 000 пати во еден единствен ден да го повторувате се моето, па моето име? Е, тоа никако не ми е јасно. Да бидете еднаш фер. Па има уште толку убави имиња, уште поубави прекари во соседството и во училиштето. Па, употребете ги и нив. Видете, моето име ќе се излети од прекумерна употреба и кај што треба и кај што не треба. Ништо не ќе остане од мене. И што ќе остане од мене кога веќе ќе немам име, кога ова Баже Видра ќе се потроши, а? А не е другарски кога било? Ако ве прашаат кој е најмирен ученик во училиштето, тогаш никаде ве нема. Ако ве прашаат кој е најодличен ученик во училиштето, тогаш Баже Видра за вас и не постои. Ако ве прашаат кој е најпослушен во нашето соседство, тогаш сите се најпослушни, ама јас, то ест Баже Видра, не, никако. Другарски и пол, нема што. Е да знаете. Е да знаете, доста ми е од вас. Или ќе го употребувате и моето име таму каде што досега никаде не ви текнало да го споменете, или ќе престанете да го употребувате таму каде што веќе му се заканува исчезнување од прекумерна употреба. Или нема да бидам јас Баже, уште помалку Видра, ако ви прозберам. Така да знаете. Слушајте, размислете, дури не сум побарал со закон да се реши овој мој проблем. Да, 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 да. Тоа сте се загледале така во мене. Со закон. Закон за регулирање на употребата на името на Баже Видра. Баже па Баже, Баже па Баже. Така да знаете. И вие сте ми некакви другари. За се сум виновен јас, кој е немирен на час. Дури учителот предава, кој зборува на глас, кој прозорци крши, кој закачко е. Ех, кој е виновник за се? Се јас, се јас, се јас. За се сум виновен јас. Кому му велат: „Викни ги родителите“, кога постојано се жалат учителите. Кој не знае што е да молчи и трае, кому се лутат, зашто и да е. Се знае, се знае, се знае, за се сум виновен јас, се јас, се јас. Има ли смисла неправедно? Не, не. Дежурен виновник јас да сум за се. Се јас, се знае, се јас. За се сум виновен јас. Кому му велат: „Викни ги родителите“, на кого постојано се жалат учителите. Кој не знае што е да молчи и трае, кому се лутат, зашто и да е. Се знае, се знае, се знае, за се сум виновен јас, се јас, се јас. Има ли смисла неправедно? Не, не. Дежурен виновник јас да сум за се. Се јас, се знае, се јас. Се знае, само јас. Јас, јас, се јас. Се знае, само јас. Се знае, се знае, само јас. Се знае, само јас, се знае. Па ние веќе сме вклучени во нашиот училишен попладневник. Добар ден, дружино. Здраво, здраво. О, ова, што сакав да ви кажам? А, да. Што? Да го прескокнеме нашиот училишен попладневник? Кој вели да го прескокнеме? Што? Вестите ни се бајати? Овие? Ама ајде ви се молам, какви бајати? Потазе од овие вести здравје. Само да можете да ги помирисате вака. Пукаат од свежина, пукаат. Сѐ е од прва рака, а? А? Само да отвориме уста и веќе знаете што ќе кажеме? Е, морам да ви кажам, сега навистина претеравте. А ние, само колку мака, колку пот, труд, мака намачивме, дури да ги собереме овие наши свежи, овие наши најсвежи, најтазе вести. Што? Значи, Зорка Брзозборка веќе стигнала сѐ да ви изнаприкаже. И тоа од прва рака. А. Е, па да ви кажам, тоа не важи. Не важи. Тоа морате да го избришете. Добро, и баш ме интересира како стигнала Зорка Брзозборка до сите овие вести и со сите вас лично да се изнаприкаже. Сешто. Да, сешто. Ако му верувате на Баже Видра дека нема да ви прозбори ниту еден збор, ако и понатаму претерано, тоест прекумерно, сакам да кажам, повеќе отколку што треба го употребувате неговото име и презиме, од сигурни извори, потоци, реки, поточиња, протечни и дотечни води, кои што ги мати нашата прва зборливка Зорка Брзозборка, од сигурни извори разбравме дека на нашиот Баже лутината веќе одамна му поминала. Нашиот, тоест вашиот, односно другарот Баже, другарот Баже Видра, во доверба ни изјави. И тоа дека, ама, да, во доверба. Во доверба, не во доверба. Драга, дружино, имам и јас нешто да кажам после. Еве, другарката Зорка. Може сега, може сега. Не може сега. Ајде, Зорке, не може. Другарката Зорка да ни изјави сега. Во светските модни центри прави лаки леви свраки, косилово пржилово, хит на сезоната е носење само на леви чевли, панталони без ногавици, фустани без ракави, очила без стакла, виндјаки без џепови, без џепови и така натаму и така натаму. Значи, ако сакате да бидете модерни, посетете ги светските модни центри, модни центри. Ако може да настапи другарот. Косилово, пржилово, леви свраки, прави лаки и бидете модерни. Носете и вие само очила без стакла, леви, само леви чевли, фустани без ракави, панталони без ногавици и така натаму и така натаму, без џебови, без виндјакни, без, да, да. Драга дружино, драга дружино, сега сум јас, драга дружино. Неверојатно, просто сензационално. Од денес чоколадите, бомбоните, слатките, мислам, еклерите, тулумбите, баклавите и сите други прехрамбени артикли за разблажување се продава, значи, од денеска за само еден нов динар за килограм, а? Што ќе речете? Една комплетна опрема за, не за скиење, туку една комплетна опрема, па да, за скиење, со се ски, облека и сите други ситници потребни за скиење се продаваат за само два нови динари. А? Каде, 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 каде? Чекај, после ќе ти кажам. Драга дружино, велосипед тркачки со четири брзини се продава за само 20 пари, само не знам дали нови или стари. Понатаму, драга дружино, ептен нови рошуи, лизгалки за мраз, се разбира, со се чевли и санки, се разбира, без чевли, се продава за само 9 динари. А фудбалските топки, драга дружино, се делат џабе, џабе, се разбира, бадијала. Каде, каде? Каде? Не знам каде, драга дружино, можеби никаде, ама мора да признаете дека е многу, многу ефтино. Еј. Во рубриката „Во посета на нашите работни колективи“, драга дружино, денес ви се јавуваме од фабриката за производство на чоколади и бомбони „Чоко Европа“. Да, како што не верувам дека не верувате, нашиот престој тука малку ќе се одолжи. Да. Да, а за информацијата? За информацијата што ви ја должиме, па бидете малку стрпливи. Па така, не се влегува секој ден во една фабрика за чоколади. Ама признајте, признајте дека ни завидувате, а? Можете да ни се придружите. Ја, ја, па да не остане ништо за нас. Па повелете, повелете, мислам, ако сте толку храбри. Па добро, што е ова? Што е ова? Ова е една сериозна информативна емисија. Ова е еден сериозен попладневник или не знам што да речам. Не знам што да речам. Ова е Треско Облачковски, нашиот дежурен ветеролог и метеоролог. Сеизмолог и метеоролог. Да. Да, Треско Облачковски. Да. Тишина, молам, и внимавајте. Апаратите на сеизмолошката станица во Пандево Сокаче сношти регистрираа земјотрес од 10 степени, а со епицентар во зградата 25 и во кулата број 4, а што се наоѓа во близина на Тасино чешмиче, односно овде, еве, баш овде. Како што дознавме, причина за земјотресот е роденденот на шестоодделенката Паца Прчка, што живее во зградата број 25, и новиот стереосистем со грамофон, касетофон, радио и звучни кутии од по 100 вати на седмоодделенецот Дуле, наречен Дуле Рокер. Да, да, Дуле Рокер, не Роко. Што живее во зградата број 4. Бројот на соседите што го дочекале крајот на роденденот на Паца Прчка и пробата на новиот стерео систем на Дуле Рокер со памук во ушите и со други средства за заштита и одбрана од слични заглушувања сѐ уште е непознат. Толку. А да, времето утре. Времето утре, значи, времето утре беше сончево, ведро, необлачно, облачно, неврнежливо, врнежливо, какво што се очекува да биде и вчера. А, ако ме разбирате, молам за кого како. Еј, се сетив. Ајде, кој ќе ми каже? Кој ќе ми каже што е најслатко на светот? Јас! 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 Ајде, ајде, Ленче, Ленче, Ленче. Ајде, Ленче. Најслатки на светот се чоколадите на Чоковропа. Еј, дај малку. Не може. Е, па не, е, па тогаш не се тие најслатки на светот. Не, не, најсладок на светот е сладоледот. Еј! Со вишни, со бадеми, со цреши, со ванила. А, не може. Ајде. Јас знам. Најслатка на светот е питата од јаболка. Еј, од каде знаеш? А? Каква пита од јаболка прави баба ми во Криво? Каква? Прстите да си ги гризеш. Камо, дај ми малку. Так, не ти давам. Е, па тогаш не. Не е ни питата од јаболка. Не, а што е тогаш за тебе најслатко на светот? Што е? А? Ај, кажи. За мене најслатко на светот? За мене најсладок на светот е сонот. Е, сонот. А, чекајте, чекајте. Па можеби има право. Е, јас кога слатко ќе се изнаспијам, леле, колку ми е убаво. Еј! А кој ќе ми каже што е ова? Што е најбрзо на светот? Се знае, најбрз на светот е ветерот. Не, не, не. Не, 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 не. А, најбрз на светот сум јас. Зошто? Кога го возам мојот велосипед. Не, не. Како не? Најбрз на светот е зајакот, кога ќе го фатат в бавча со зелки. А, не. А? Е, па добро, што е тогаш? Што е? Да. Најбрза на светот е мислата. Кој ќе ми каже што е ова? Кој? Ова. Чека чекана, бега бегана. Рипна чекана, фати бегана. А? Поце, Поце. И тој ќе прашува. Зошто? Па тоа веќе го имавме. Тоа ти е мачка и глуша. А, ако го имавме, интересно е. А можеби некој пак и не знае. А можеби пак јас мислам на некоја друга мачка и друг глуша. А, друга мачка и друг глуша. Нема врска. Ајде, слушајте ме сега мене. Кој ќе ми каже што е ова? Ошушун, дошушун, тридевет, облечен. Јас, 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 готово. Ајде, Поце, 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 нека. Јас ќе кажам. Ајде, јас ќе. Ајде. Ошушун? Ошушун? Дошушун? Тридевет, облечен. Не знае, не знае, не знае. Ајде, ајде, ти, Иване, ти, Иване. Јас ќе кажам. Јас прв кренав рака. Тоа ти е кромит. Браво! Браво, еве го, кромит, повели. Еј, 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 а кој ќе ми каже што е ова? Осушен, досушен, тридевет кожушен. Ајде, бре, Поце, па тоа ти е пак некој кромит. Е, па, кромит, де. А, кажи ми ти, Поце Кромит. Ленче, Ленче, кокале, кокале. Добро, де, кокале, кромит, исто му доаѓа. Кажи ми, кога се коси сено? Кога се коси сено? Да. Е, ајде, кажи, де, кажи ако знаеш. Па знам, де, во лето се коси сено. Сигурен ли си? Е, уште прашуваш. Е, баш погоди. Слушај, Поце, сеното воопшто не се коси. Тревата се коси. Еј, Гоце, Гоце, да. Ајде погоди ти што е ова. Кој е? Зелена чинија, црвено вино. А тоа е многу лесно. Што е? Тоа е лубеница. Еј, погоди! Еве, зелена чинија, а црвено вино. Дај ми малку. Леле, што била вкусна. Гоце, Гоце, Гоце. Ајде да погодиш уште што е ова. Ајде, кажи. Заклучив за катанчив, а внатре најдов арамија. Значи, заклучи за катанчив, Да. Некој внатре пак ти влезе. Пак влезе. Па тоа е сонце. Еј, браво, сонце. Еве го. Еве го, сонце. А што е ова? Четири браќа, една кошула. Е, кај можело четири браќа во една кошула? Е, па може, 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 може. Може, јас знам што е тоа. Тоа е. Тоа е орев. Браво, Гоце, еве ти еден орев. Ау! Тврд орев, ово што е чудно, ти го кршиш, тој забите истрошил. А што е ова? Има еден бел покрив, се покрива, само Вардар не го покрива. Или само брегалница не ја покрива. Да. Или само Црна река не ја покрива. Па, може и така. А, снежи, снежи, бело снеже, покри поле, покри бреже. Што е тоа? А, што е? Па да, па снег, па снег! Е, му текна. Како да се сетив, па, му текна. Сега ми текна, сега ми текна, значи, снег. Снег! Снег! Кострешовски, Крапова, Кркушковски, Кокале. Поце, Кокале. Кажи ми ти, Поце, една проширена реченица. А? Проширена реченица? Да, проширена. Проширена. Коњот. Коњот е врзан, учителке. Добро. Кој е врзан? Коњот. Коњот е врзан. Добро. Добро, оди понатаму. Не може понатаму. Врзан е. Мамо, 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 знаеш што? Што, сине? Денеска одговорив на сите прашања што ми ги постави учителката по физика. О, а што те праша учителката, сине? Ме праша како се викам. Да. После ме праша каде живеам. Да. Па како се викаш ти? И на крајот ме праша како се вика тато. А? Ма, мамо, ма верувај ми, одговорив точно на сите прашања. Добар ден. Добар ден. Седи. Да видиме кој бил најнемирен додека бев одсутен. Се знае, Гоце и Поце. Ама, учителу, овој Гоце мене... Не, точно, учителу, учителу, овој Поце. Тишина, овој Поце. Тишина, тишина. Тишина. За казна да ги напишете, седи, по 100 пати своето име и презиме. Учителу, па не е фер јас да бидам потешко казнет од Поце. Зошто? Па како зошто? Моето презиме има една буква повеќе од презимето на Поце. Тоа е, па не е смешно, тоа е Кокале, јас сум Скокале, значи. Следниот. Добар ден. Добар ден, седнете. Благодарам. Во што е проблемот? Каде ве боли? Мислам, што ве боли? Не знам, докторе. Како? Вие сте доктор. Вие треба да знаете. Аха, не знаете. Не, не знам. Добро. А каде ве боли? Не знам, докторе. Секаде ме боли. Аха. Аха, аха. Добро, добро. А од кога ве боли? Од кога? Аха, аха. Не ве разбирам. Од кога рековте? Не знам, докторе. Аха. Секогаш ме боли. Аха. Знаете што? Не знам, докторе. Ќе отидете во аптека. Да, докторе. Ќе купите не знам што. Да, докторе. Ќе го употребувате не знам како. Да, докторе. И ќе оздравите не знам кога. Разбравте? Не знам, докторе. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога сме радосни, кога сме среќни, убаво е, нели, убаво е, нели, да имаш другар, да бидеш другар. Со другарот радоста се дели, со другарот радоста се дели. Ајде, ајде, да се дружиме. не.